Сејф Сити на сила ќе стапи на самиот почеток од февруари, бидејќи и лидерите и координаторите на пратеничките групи генерално се договорија меѓу себе, потврди денес премиерот Христијан Мицкоски. Па тоа што беше договорено на лидерската средба беше безусловно договорено дека ќе биде поддржано. Покрај тоа се договоривме во текот на вчерашниот ден практично на ниво на координатори на пратенички групи да има состанок и сите тие нејасни теми да бидат разјаснети. Беа разјаснети сите нејасни работи и очекувам законот за прекршоци веќе на следната собраниска седница да помине. Ќе повторам, тој поминува со двотретинско мнозинство, без потреба од Бадинтер, и од 1 февруари така наречениот безбеден град проектот да стартува. Прашан за информациите кои системот Safe City ги нуди надвор од сообраќајните прекршоци, Мицкоски изјави. Безбеден град ги регистрира прекршоците кои што се дефинирани со закон. За да безбеден град регистрира други прекршоци или сторени кривични дела, ќе треба да се интервенира во законите. Кога ќе интервенираме, тогаш, ако ова што вие рековте, тие невладини го бараат, не е содржано во рамките на законските одредби, тогаш безбеден град тоа не го регистрира. Треба да се интервенира, да се променат за да може да го регистрира.